Повеќе од 40 компании кои се меѓу потенцијалните работодавци за студентите беа дел од саемот за кариера во организација на Центарот за кариера на Универзитетот на Југоисточна Европа. Ваквите саеми ја поттикнуваат соработката на Министерството за образование и наука и бизнис заедницата, истакна ректорот Замир Дика во своето обраќање. Денес соработката меѓу универзитетите и бизнис заедницата е клучен предуслов за поттикнување на преносот и размена на знаењето, кои водат кон иновациите, претприемништво и креативноста, а кои пак водат кон потребата за долгорочно партнерство за развој на општеството. Од посебно значење е и агендата за нови вештини и работни места, која преку серија конкретни мерки има за цел подобрување на флексибилноста и сигурноста на пазарот на трудот, преку обезбедување соодветни вештини за работа на денешниот пазар на трудот, подобрување на квалитетот на работните места и условите за отворање на работни места. Агендата за нови вештини и работни места има за цел да го модернизира пазарот на трудот и да ги поттикне луѓето преку развивање на нивните вештини и подобрување на нивната флексибилност и сигурност во работа. Агендата исто така треба да им биде од помош на работниците за полесно да бараат работа во нашите земји преку прилагодување на барањето и понудата на работната сила. Универзитетот на Југоисточна Европа по 12-ти пат го организира саемот за кариера. Целта на ваквите настани е пронаоѓање можности за студентите да напредуваат во кариерата.